I dobar den, dečki, dobrodošli u još jednu epizodu na mojom kanalu. Danas kak igram je Farming Simulator 2015. I znači napravim nov profil, drugi od mi se kraš na nešto, go izbriša. I pa ima me malku pari, znači nema me ništa da kupi me. Dobro. Nekako ga nabere me, nema da bankrotira me, to je sigurno. Znači sad, dečki, ke nosam traktori na nivota. Samo na jedna njiva ke onda sam malo kupovao traktori. Da vidim kako ke kupam. Ovo i mislim da ke ozbere vo traktor, vo kamionat. Moj otvor je ta odzadi, da. Dobro. Samo da go z... ovo i nema da go zberemo. Mislim da ke nema da go zberemo. Aj daj Bože, daj Bože, daj Bože da go zbere. Ovo može i da izbjega. Da. Ne, nego stavim. Možda ni izbjega na sred pat. Ke kupi me nov! Nov ke bide ovaj. Če da vidim da li ima raz. Ne znam, ni ovaj ne me odgovara. Ovaj ke zem. E, ovo je, mislim, sad ke go zberem. Kje gi parkira me u rikverc. Mora da go zbere i u rikverc. Vidi nego bere vo nazad vo rikverc. Nema vrska kje go stavim me na napred. Sekako kje se isturim, nije sam me baksuzi. Ako ostanem živi, teško. I ke kupim malo kupove ke plugovi. Ke kupam se tako. Takve ke kupam dva. Ke zberu še dva, da. Ne, a da, možda zberu še dva. Ajde, ajde. Vidi, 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 vidi. Nema da zbere nikako, nikako. Ili ke zbere. Može, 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 može da zbere. Dao me gas koliko može me, aj daj Bože sada da bide. Daj Bože sada da bide. Au. Sada sam stvarno mnogo na rizik. Samo sada mapata da ja vidim. Da znaje me kada vozim, da ne se izgubim. Sada mislim da kad 38 mi je nivota. A da. Od tamo na tamo. Oj, vidi, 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 vidi. Se ja ovdje ka na desno. I si šivam se na pravo do ovdje ka ne treba da zavrti me levo direkt. Samo da izgasim, ništa ne gledam. Aj, bes jedan traktor. Ušte se sjede na broj. Odi me, ajde, izleguva me. Sve u ovoj epizodi izgleda samo traktori, te kje gi nosi me. Za drugo, da li kje imam vreme. Evo go, 30 te dva inakači. Neka ima i traktori na nivota. Evo, na gornjinata, na malova, gledajte koliko. Duri, 13, 12. Zamisli se, a i gornjinata nema da je kači. Ne bi je kačova, ne je strašno. Do toliko panika ne. Se ja vozim. Ama gledaj mu gdje gumbite nove. Ajde be vozim. Evo ja iskačiš. Poleka, poleka.
se ka čuva. Kako što rekao, dečki, moran je bez traktor da obrneme, ne bi vam. Sega, ako se obrne, mora site tri da gi vadime. No, ajde, vozam ja sistera. Sega, na vistina ke mora i 10 da vozim, na vistina. Преги се жалев дека многу споро, но сега на вистина 10 треба да возим. Таман горнина е, хеј, сега е долга ова. Значи, дечки, сега сме на памет да си ја купиме нивата под број 37, мислам дека е. Да, или 36, 37 ќе си ја купиме. И камионот не вози. Нема за фаркави, не може да искачи оваа горнина. Нема за фаркави. Едва и оваа горнина искачи. Мале, значи гледайте како шлайф. Ој, ој, види. Не. О мај гад. Добре. Сега ќе одиме, ќе видиме дали овие три, овие двата ќе може да ги извадим. Некак да... Ој, пак ја откачи в партија. Топ. Добре. Не оди. Леле, значи не ми се верува. Ќе не можеме ништо да дојдеме. Да со ништо да дојдеме. Ништо да довезем. Ај, само малку да искачиме и после ќе отовариме тој трактор. Барам да искачиме, види. Ета, ќе откачувам, ќе закачувам. Тој трактор и сам ќе дојде, не е. Види, сега и овде ке ми глива. И овде не искача. Ајде да. Леле, ние тамо ке бидеме у дури. Здравје некој ден. Е, 17, 18, и много е ова за тебе. Е, 2 и ти накачи 10, сега па и 18. Ви сега, па 10 накачу. Добро, мислам дека заслужува да овде да го одмориме малко. Сега ќе отворам, или да не отворам, ај ќе отворам. Овде ќе ги паркираме дечки, толку. Овде ќе ги паркираме тракторите. Ајде, заслужува сега малко одмор, ајде. Камиончето. Сега да ги оставиме, да одиме да го вземеме тој. Еј, види, не влегува. Овде сега малко така. Сега тој другиот до овој. Ке ни служат за нивата. Кога ќе дојдам другиот пат, ќе си ја купам сега па ново што ми затреба. И сега ќе одиме. А сега накачуваш, сега без проблем си тераш. Ајде трактори, до гледање, ќе се видиме. Аха, види го се, ај 65 ќе накри. Малеш, кој дрифтинг. И директно го, и не го исправивме. Треба да го исправиме сега. Ајде го исправам.
бумбера. Ай, сега изправись. Това е, бе. Сега да си я закачам приколката. Ове ќе се паркираме. И ќе го носиме овој трактор. Ой, што трактора? Ламборджини, не, Нью Холанд. Холанд, Нью Зеланд. И ово ќе го паркираме таму, може да доносиме и некој комбайн. Но секако не со трактора. Комбайнот ќе го носиме со... Опау! Мислам дека треба овде да донесеме уште еден трактор. Сега, дечки, ќе одиме, ќе оставиме камионот. Ева го овде. Мислам дека може да товариме и 2-3 плуга мали. Дечки, ние се гледам кој ќе стигнеме таму пред шопот. Ева не, дечки, още малко пред шопот. И хуп, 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 хуп. Само да го наместам камионот директно за товарување. Овде е директното место за товарување. Ќе товариме, ќе ги товариме најмалите плугови што е можно. Не знам, е овој може да го товариме, такви дари. Некако да не ми се малку мали. Големи, да. Ај два ќе товариме ако не одеднаш. Сега ќе товариме со овој. Ќе видиме ако збере три. Оу, ќе збере три, бе, не е проблем. Така предпоставувам се. Колку сум во право. Еве го едниот, сега и вториот. Мислам дека три нема да бидат проблем. И третиот, дай Боже да го збере, затоа што мислам дека по патот ќе ги истурам убаво. Ова е само како среќа да имаме. Секако ги истурам, нема тука промашок. Ама не, само два бере од. Три не можеш, а е така. А знаете што е наравно да се вземам јас се така да одам се. И да ги продавам и трите да не се нервирам само. Сел. Сел. И сел. И дечки, тоа е тоа за овој епизода. Ако ви се допаѓа, лайк, шер и сабскрајб. Ние се гледам во наредната. Поздрав.